Македонската влада го одби францускиот предлог. Премиерот Димитар Ковачевски по средбата со европските лидери во Брисел на пресконференција соопшти дека ваквата форма која ја испорача француското претседателство е неприфатлива за Македонија. Додека не бидат земени во предвид македонските позиции дека нема да се преговара за јазик, идентитет, историја и отворање на уставот, нема да се вклучиме во процесот на преговори, порача Ковачевски. Предлогот во ваква форма, каква што е во моментов, е неприфатлив за мене, за председателот на државата, за владата, за коалиционите партнери и за граѓаните на Република Северна Македонија. Доколку во текот на француското председателство се постигне разбирање за нашите позиции, ние сме подготвени да се вклучиме во разговори за истите, за да се започнат преговори до крајот на јуни. Ковачевски конечно се охрабри да застане во одбрана на националните интереси, откако во јавноста настана вистински хаос по објавувањето на текстот на францускиот предлог и по притисок на македонскиот народ. Ковачевски им порача на европските лидери дека не смееме да тапкаме во место поради една земја членка која не успева да се координира и да обезбеди деблокирање на европскиот пат. Пред почетокот на состанокот на европските лидери се појави и снимка од разговор помеѓу Ковачевски и Петков, која во медиумите беше толкувана како тензична расправија, а во која Ковачевски дури им вперува прст на Петков. Иако беше планирано средбата да трае околу 2 часа, сепак европските лидери дебатираа повеќе од 4 часа за она што како текст го стокми Франција, а кој ги содржаше сите бугарски барања. Лидерите на ЕУ сепак не се појавија на пресконференција по самитот, иако имаше најавено нивно излагање.